од организирање на протести, критикување на политиките на државата, повици за војна, ширење на говор на омраза, па се до организирање на хуманитарни организации и иницирање на граѓански активизам. Колкава е моќта и влијанието на социјалните мрежи во општеството и во времето во кое денес живееме? На оваа тема во овие вести разговараме со социологот професор доктор Татјана Стојановска Иванова. Најнапред, добар ден и добро дојдовте во вестите на телевизија 24. Професорка, живееме во една нова ера, ера на нови технологии, нови начини на комуникација, пред се тука говориме нели за социјалните мрежи. Голема е бројката на македонци кои се активни на Facebook, на Twitter и на така и така натаму. Колку ева според вас, колкава е моќта и влијанието на социјалните мрежи врз општеството и колку ева коментарите на Facebook станаа начин на мерење на пулсот на јавното мислење? Денес живееме, како што споменавте, во ерата на масовните комуникации. Глобализмот си го прави своето и всушност, знаете како велат американските социолози, масовните медиуми, поготово интернетот и социјалните мрежи денес се на еден начин примерен фактор на социализација. Оно што порано биле групите на врсници, не дека го изгубиле своето влијание, меѓутоа се наметнуваат социјалните мрежи, се повеќе и стануваат фактор на влијание и креирање на јавното мислење токму преку со помош на социјалните мрежи. Тоа е еден социолошки феномен кој што, велам, не е ова последнава година, последните десетина години, но сега е се помасовно и го гледаме всушност неговото влијание. Значи, една огромна моќ. Буквално може да се каже дека дури социјалните мрежи, интернетот се еден вид на машинирија, која што, ако доколку сакаш некоја информација со молскавична брзина да ја принесеш или да имаш влијание, тогаш пласира на социјалните мрежи и ќе го пипаш, како што споменавте, и ќе го пипаш и пулсот. Буквално, ако сакаш да тестираш нешто, и новите социолошки истражувања, всушност за разлика од порано кога нели одевме, кога се правеше некој големо истражување, сега пак си имаше влијанието на тие телефонски анкети, овие анкети лице в лице. Денеска во одредена мера, многу, ако сакате нешто на брзина да испитате, тогаш пласирате го на социјалните мрежи и ќе го видите влијанието. Всушност ќе може да опипате колку тоа има влијание врз популацијата. Како што споменавте, уште пред неколку години, кога имавме ние повик од еден новинар, за против архибригадата, тогашните млади студенти на архитектура кои што протестира, тоа беа почетоците на Скопје 2014-та, кои протестираа всушност против на некој начин таа деурбанизација што се врши, и тој културен шок што почна и што подошна се направи во центарот на Скопје, имаше повик за буквално за против нивното собирање. И сега може би изгледаше тогаш наивно, меѓутоа видовме кои беа последиците. Видовме дека всушност тие не беа подготвени, тие тоа го правеа на еден себе својствен начин, го правеа со навистина архитектонски побуди за да не се урнисуваат тие архитектонски специфики или културолошки обележја на градот. Меѓутоа видовме што стана, всушност настане нивен линч. Оно што во континуитет се случува последните години, ние сме сведоци колку социјалните мрежи го имаат тоа влијание. И оно што е навистина специфика е што популацијата буквално, јас велам, се претворија тие социјални мрежи некогаш и на гладиаторски арени, поготова кога станува збор за политичката битка. И ние гледаме дека лидерите на политичките партии, носителите на највисоките функции во средата на политиката се обраќаат директно преку Facebook, имаат директни линкови, имаат свои, оно што велиме, фан пејдж или своја популарна страна, каде што се собираат се повеќе свои приврзаници, на тој начин многу брзо ги пласираат своите новитети во рамките на политиката. И дури и тие, ако сакаат да испипаат нешто, дали одреден пулс во контекст на тоа, дали некоја нивна идеја е добра или лоша, тоа најлесно го прават на суптилен начин на социјалните мрежи. Меѓутоа, велам, стана гладиаторска арена, што малку и социолошки е специфично, затоа што ликови, личности кои што ги познавате, кои што се признати, познати интелектуалци, кои што креираат јавно мнение, кои што имаат, и како влијание врз луѓето и врз јавниот живот, на некој начин, не сега да не биде прегрубо кажано, дека се претворат во монстри, меѓутоа луѓе кои што буквално блујат отров. Јас имав токму и таа една колумна напишана, до кој степен сме ние стигнати да блуеме отров на социјалните мрежи, да сакаме да уништиме некого, да сакаме да дискредитираме, не размислувајќи што всушност, какви последици тоа ќе остави врз другите.
Така, кога сме веќе кај јавните личности и социјалните мрежи, еве ќе споменам изминатиот период, имавме исто така една интересна ситуација во која познат актер повика, напиша статус во кој повика на војна, но потоа се правдаше дека не мислел така, јавноста се крена на нозе, се покрена дебата. Во тој контекст, еве колкава е одговорноста и на јавните личности за искажаниот, јавно искажаниот збор, па макар било тој на нивните лични профили. Знаете како, кога вие сте јавна личност, кога на некој начин креирате јавно мнение, тогаш приватноста станува и јавност. А затоа треба многу повеќе да се внимава, затоа што и на тој приватен профил, ако имате вие 5000 следбиници, или 5000 пријатели, знаете тоа како кој тип на прогресија се шири, потоа тие истите кои пренесуваат вашиот статус. И оно што е специфично, што ние немаме закон за регулирање во контекст на одговорност и во контекст на тоа што е напишано, некакви последици може. А јас може би некогаш велам дека тоа е цензура, меѓутоа сметам дека до некаде мора да се уреди, во смисла не до тој степен да се направи цензура кој што ќе каже па сега преголема секогаш одговорност, меѓутоа да има некој вид на одговорност. Затоа што велам јавна личност, колку сакате вие правдајте се, меѓутоа вие сте личност која креира и на некој начин сте модел на идентификација и имитација на некои луѓе. Поготово кога станува збор за актери, за спортисти, па еве универзитетски професори, значи креираат јавно мислење, се модели кои што ги како ги перцепираат нив младите, на некој начин и ги имитираат, потоа поготово кога станува збор за тинејџери, знаете, кога тие го формираат своето мислење, не можете вие да избегате од процесот на одговорност, а вие ступатиле толку јаки зборови кои што изобилуваат во негативен ефект, се залепиле етикети и повикувате на еден вид на насилство. Не сме тоа да изостане одговорност, затоа што вие сте јавна личност. Значи, без оглед што тоа сте го направиле на приватен профил, тоа предизвикало првенствено меѓусебен еден вид на вербално насилство, што исто така е насилство. Психолошко наследство врз некој друг, што исто така е вид на наследство. И можеше да доведе до физичко наследство. Ако вие повикувате на еден против друг. Потоа имавме, значи тоа е една од спецификите кога станува збор за наследство и како не е нешто што треба да се занимари, апсолутно не е наивно. И затоа велам јас дека мора да има одговорност. Од друга страна, тоа што закрвувате, предизвикувате гнев, предизвикувате негативни емоции, тоа повеќе психолозите може да го говорат, меѓутоа еве од социолошки аспект, вие предизвикувате влијание во одредена општествена сфера и кој одредена општествена група, што и апсолутно не е никако ни малку наивно. Од друга страна, имавме негативниот набој што се јави врз еден млад поет, со кој што јас велам напишав колумна во смисла на што е тоа кај нас во луѓето тажно што живееме во животи туги? Еден стих од Ненад Пеанијот, Тоше Проевски. Тоа е таа реалност што ни се случува и на социјалните мрежи. Не гледаме позитивниот аспект, туку премногу негативниот набој кај нас, негативен дискурс што ни се јавува да уништиме некого, не давајќи му шанса. И токму тоа придонесе да одредени личности се повлекуваат од своите функции, не можејќи да го трпат притисокот, без оглед колку се тие квалитетни, добри, без оглед однапред што ние ги осудуваме, не знаеки колку тие може да бидат добри во тоа што го работат. Затоа велам, а мора да се повнимава, поготово кога станува збор за личности кои што се признати и познати во својата фела и текако имаат влијание. Така, сега претпоставувам дека ќе се согласите со мене факта дека во последниве години и јавните дебати, дебатите од јавен интерес никако како повеќе да се водат на Facebook, помалку во институциите. Според вас сега на што се должи тоа? Дали може би тоа е резултат на отсутството на дебати во традиционалните медиуми и во институциите и колку е тоа добро или лошо? Првенствено една од причините зошто повеќе почна на тие интернет влијанието на социјалните мрежи, зошто на социјалните мрежи се водат тие дебати, една од причините токму отсутството на дебата. Ден вид на, јас велам, дебатен мрак се случуваше во последниве години, значи не можност да се каже, да се слушне мнение, и тогаш многу полесно, кога веќе на социјалните мрежи тоа се пласира, тоа да го прави, тоа е една од причините. Меѓутоа, од друга страна, не сме да се занемари моките што имаат социјалните мрежи. Дури повеќе, поготово кај популацијата, кај младата популација. Од друга страна, гледаме дека се повеќе возрасни личности кои што да речеме се во пензија, кои што веќе не се активни во својата професија, се доста присутни на социјалните мрежи. Значи, нема веќе тој дисбаланс во смисла возрасните не се толку со компјутерите, поготово луѓето кои што се пензионирани, напротив, се поголем процент и на таа категорија на граѓани се е вклучени во социјалните мрежи. И затоа една од причините токму за тие дебати. Секако дека
добро е да се има и дебати на телевизија, дека и масовните медиуми си си го имаат своето влијание. Од друга страна, не го исклучувам и значењето на социјалните мрежи, бидејќи ние гледаме во светот пак што се случува, во тој контекст колку самите политичари веќе своите ставови првенствено ги пласираат на Твитер. И потоа големите телевизиски куки од нивните Твитер постови или Фейсбук постови прават прилози, односно го пипуваат своето влијание, или ако некоја светските политичари, ако некоја идеја сакаат да видат како таа во јавност така им се пласира, ставете го тоа на Твитер на суптилен начин што сакате да кажете и тогаш предизвикувате буми, вие најлесно можете. Така да, јас сум една од оние, велам, кои што ги користат социјалните мрежи и сега многу е тенка границата во контекст на зависноста, бидејќи веќе имаме зависност од социјалните мрежи, меѓутоа затоа ќе говориме во некоја друга прилика. Така, и сега ако направиме анализа, каков е начинот на комуникација на социјалните мрежи, колку социјалните мрежи го одразуваат општеството во кое живееме и колку е тенка таа линија меѓу виртуелност и реалност? Тоа е тој проблем во контекст на живењето во виртуелен свет, поготово кај децата и поготово кај лажните профили. Една од опасностите кои што ни се јавува кога зборуваме за социјалните мрежи е алиенацијата, отуѓувањето едни од други. Ја што велам, веќе заборавивме да комуницираме. Вие појдете на еден детски роденден и што ќе видите? 15 дечиња седнати, секој го врти својот Facebook профил и само може да поразговара со другарчето ако заеднички видат нешто што би ги привлекло. Тоа е страшно. Значи заборавивме на вистинска комуникација и ќе се отугиме едни од други. Од друга страна, виртуелниот свет си носи свои опасности. Знаете, има личности кои што толку забегуваат по тој виртуелен свет кога ќе се свестат во реалниот, кога ќе буквално ќе се освестат дека живеат, може да се јават и некои други последици, неможност да се снајдат буквално во институциите или во групата на врсници, не може да се снајдат во образовниот систем во смисла дека премногу се зафатени во тој виртуелен свет, да не зборувам за други типови на последици кои што може да се јават. Така да, велам, не е апсолутно нималку безазлено тој тип на комуникација, меѓутоа се што се прави треба да се прави со умерена доза, она Аристотеловско златна средина и тогаш значи да не се избегне влијанието на социјалните мрежи, бидејќи се значаен моќен фактор на социјализација и влијание, но и да не се забегува премногу. Така, во секој случај ова е обширна тема, има уште многу што да се зборува. Се надевам дека еве успеа и гледачите да слушнат интересни ставови и размислувања од ваша страна. Ви благодарам за гостувањето.